Програмата Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности, веќе 16 години претставува национална алатка за привлекување и задржување на волонтери во Црвениот крст. Годишно околу 1200 млади се обучуваат за вредностите на Црвениот крст, за културата на дијалог, а добиваат и практични знаења како да изработуваат мали проекти за доброто на локалната заедница. Токму поради тоа, волонтерите од Општинскиот Црвен крст ја организираа оваа хуманитарна акција, сѐ со цел да им помогнат на лицата со интелектуална попреченост од Здружението Порака. Имаме задача да реализираме мали проекти со цел да помогнеме на одредена група на лица. Наша група беа лица со интелектуална попреченост. Ние се договоривме да организираме турнири во одбојка, фудбал и баскет. Во текот на циклусот 2013-14, обуката ја поминаа 1276 младинци, од кои 1153 од нив изработија рекорден број на 210 млади проекти за доброто на заедниците во кои што живеат. Има пријавено 15 екипи, што значи дека по три во една екипа, околу 50 деца се учествуваат денеска на турниров. Сѐ со цел да му се помогне на лицата со интелектуална попреченост, тоест на Центарот за лица со интелектуална попреченост, за нивна организација таму, за набавување на основните потребни работи што му требаат во Центарот. Имплементацијата на програмата Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности, оваа година беше овозможена со поддршка на Норвешката амбасада во Србија.